70 пензионери од источниот регион беа дел од 20-тите поред пензионерски спортски игри, кои се одржаа на 12 јуни во Струмичко ново село. На 20-тите јубилејни спортски пензионерски игри, пензионерите од источниот регион се надпреваруваа во 13 дисциплини, од кои во 12 освоија први места. Денеска сме собрани тука со сите пензионери спортисти кои учествуваа на 20-ти јубилејни, 20-ти јубилејни регионални спортски игри, каде што постигна во нашиот регион седми, постигна доста резултати, односно сме прво место во региону и тоа заслужува едно големо внимание да ги направиме ние денеска на пензионерите и ние руководството со нив заедно е да опрославаме и со вас со телевизиите, што мислам дека е многу важно, бидејќи без вас малку ќе бидеме рекламирани. Овие игри се во функција на здравието и рекреацијата на пензионерите, кои што велат дека спортот пред се, за нив е здравие, а со овие игри, она што е важна е дружбата помеѓу нив. Прв пат учествувам на јазе влечење и освоивме прво место и многу е добро дружењето и да одеш да тренираш со пензионерите и спорто е здравие, немаш проблеми друго што да мислиш, супер беше, се најдобро и освоиме прво место. Прво место поединично и групно, али со сета захвалност на председателот и на нашиот тренер Никола Белјански, кој седиот труд и сета организација што ни е посвети на нас да успееме, тоа е се од него. Надпревар тегляње на јаже, на жени, земаме прво место, надпревар имаме со Ново село, Радовиш, и секогаш кој одеме на надпревари, секогаш сме први. Надпреварувам се 12 години, не паметам едни регионални надпревари да не сме победиле. Работам со пензионерите веќе 10-11 години, инаше оваа година стоивме највеќе од 21 први места што се десува, од бидејќи машки се 11 дисциплини, жените са 10 дисциплини. Од тие 11 од 21 дисциплина ние освоивме 12 први места. Со одличните спортски резултати, пензионерите од Штип и источниот регион ќе учествуваат и на републичките спортски игри кои ќе се одржат на 5 септември во Скопје.